Советникот Лилјана Арсова од редовите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија на последната 15-та седница на Советот на општина Кочани на говорницата се јави за дискусија на два пати. Првиот пат беше со забелешка на записникот од претходната седница на Советот, а во второто јавување со напомена дека седницата ќе ја напушти поради други обврски, користејќи го правото пред време да постави советничко прашање. Некако оваа седница, иако бев оптимиста, и за мое огромно разочарување прва ја почнав, меѓутоа ќе бидам искрена, не сум задоволна од текот на активностите на оваа седница. Ако одиме да одиме контра една спрема други, не е во ред, ќе се сложиме. Ни за опозицијата, ни за позицијата. А работите одат така. Јас ќе го искористам овој момент, можеби сега ќе ме прекинете, иако претходно не реагиравте на моето прашање на записникот. Меѓутоа, поради други обврски ќе морам да ја напуштам седницата и нема да имам простор за советничко прашање. Ќе барам од правните служби да ми одговорат, ако советник, дали од позицијата или од опозицијата, постави прашање, бара нешто на што треба да се реагира, а на тоа немо да не се одговори, прво од страна на претседателот на Советот, барав корекција на записникот, немо помина и записникот одеше на гласање. Правните служби да ми одговорат дали тоа не е загрозување на моето право како советник. Писмено нека ми биде одговорено. Ви благодарам. Оттука и дилемата поради која таа ја напушти седницата на Советот во петокот.